За прв пат во општина Газибаба, наместо да се намали буџетот на општината, со ребаланс се зголемува. Советниците едногласно го изгласаа ребалансот на буџетот, кој е зголемен за нови 65 милиони 575 илјади денари, кои ќе се искористат во реализација на нови капитални проекти. Градоначалникот Борис Георгиевски рече дека ова значи многу повеќе проекти за граѓаните и поголем развој на општината. Георгиевски најави дека приоритет во патната инфраструктура е реконструкција и проширување на регионалниот пат Раштак-Бутел од 5 километри со изградба на потпорен зид, изградба на нови патни делници до викенд населбите во Булачани и од Виниче до Страчинци. За нови инфраструктурни проекти обезбедивме нови 10 милиона и 200 илјади денара за изградба и нови локални улици, како и 5 милиона денара за реконструкција на улици во општината. Со ребалансот, како капитален проект предвидуваме приклучок на 1200 домаќинства во системот за парно грејење во Триангла и Хиподром. Обезбедивме 19 милиона денара за изградба на монтажна паркинг гаража во автокоманда, со кој значително ќе ја растеретиме гужвата со паркирање на возилата, го модернизираме уличното осветлување со нови 13 милиони денара, наменети за поставување на смарт улични осветлувања со штедливи LED светла. Градоначалникот Георгиевски додаде дека со нови 20 милиони денари Трубарево ќе добие функционален канализацијски систем, а фекална канализација во наредните 2 години треба да добијат Јурумлери, Виниче, Црешево и Смилковци. Започнуваме со поставување на водомери до секое домаќинство во Раштак и во Булачани и ставаме крај на можната злоупотреба на водата и на овој начин граѓаните континуирано ќе добиваат чиста и питка вода за пиење во овие 2 места. Општина Газибаба забрзано оди напред и се развива. Со 20 милиони денари, додава Георгиевски, се планира да се стави целосно во функција новата населба Хиподром 2. Дополнителни 4 милиони и 500 илјади денари се наменети за носење нови детални урбанистички планови и документи кои ќе ја забрзаат легализацијата и изградбата на нови капитални објекти.